Целосно загадена водата во Оризарска река, која што земјоделците ја користат за наводнување на оризовите полиња во атарот на село Грдовци. Ваквото енормно загадување придонесе и за голем помор на риба. Од местната заедница велат дека со оваа вода не можат да се сеат ниту оризовите полиња, а бидејќи Оризарска река се влива во Брегалница, може да дојде и до поголеми штети и последици. Се случува веќе седум-осум дена. Првата етапа беше пред, мислам, петок, пред осум дена. Неработни дена беа сабота и недела. Понеделник беше чиста водата, добра. Ова е втора етапа. Ја мислам дека помор има на риби цела река, Оризарска река. Треба да се преземат некои мерки, да се види виновникот. Не може ова вака да биде више. На ова реагираа и земјоделските производители од село Грдовци, кои водата ја користат за сеидба на оризовата култура. Имам оризи нагоре, 6 декара сеам, отидов по вода и гледам риби од оваа умрена, помали има, мреат, рипат по водата. Па од оваа вода и оризите нема да никнат, тоа на цолка ќе му наштете на оризо да посееме. Од местната заедница велат дека имаат сознанија дека загадувањето е од испустот од некоја индустриска вода и ќе мора да се испита каква е оваа материја. Тие очекуваат надлежните државни органи да превземат соодветни мерки за утврдување на загадувачот на водата во Оризарска река кај село Грдовци и на водите од Кочанска река кај село Горни Подлог, каде исто така се појавува истиот проблем.